Пред почетокот на годинашниот самит, вниманието на сојузниците во НАТО е насочено врз предпоставките за она што би можело да се очекува од американскиот председател Доналд Трамп на собирот. Повиците и барањата на председателот Трамп, членките на НАТО да си ги надмират трошоците во Алијансата, сега изгледаат построго откако Соединетите држави и Европската унија се најдоа во трговски ќорсокак околу царините. Експертите се согласуваат дека никој не може во целост да ги предвиди чекорите на Трамп, но според она што тој го најавува деновиве, се очекува самито да мине во напната атмосфера. Ова изјава на Трамп на митингот во Монтана во минатата недела, тој ја повторува по долго време. Затоа, според Томаш Валасек, директор на Карнеджи Европа со седиште во Брисел и поранешен словачки амбасадор во НАТО, се е можно. Who knows is the honest answer. I mean, the one thing that's fairly clear is that President Trump of 2018 is different from President Trump of 2017. He seems to have grown more comfortable in his skin, more willing to shake up the status quo consequences. Валасек изразува сомневање дека сите во придружбата на председателот Трамп знаат што би можело да се случи на самит. Со него се согласува и Пиер Вимонт, поранешен француски амбасадор во Соединетите држави, кој вели дека е можно да се очекува самит во кој ќе има отворен недостиг на единство меѓу сојузниците, како и отворени изјави од Трамп за обврските на сојузниците. But I think that at the end of the day they will try to show their unity, even if only because we are going through difficult times where the need for unity is there. Вимонт не ја исклучува и можноста американскиот председател Доналд Трамп на крајот од самитот, наместо да ја повтори заканата за повлекување на американските војници од Европа, да ја обнови заложбата за поголема поддршка на европските сојузници. На самитот на НАТО ќе присуствуваат повеќе од 40 шефови на држави или влади. Покрај од 29 земји членки на собирот ќе има представници од партнерските земји, од Финска, Западен Балкан до Афганистан.